Јавни предпријатија, државни фирми, министерства, агенции и болници се само дел од буџетските корисници кои ги немаат внесено податоците за бројот на вработени во регистарот од групата институции што добиле согласно за системација од Министерството за информатичко општество и администрација, а немаат внесено податоци за своите вработени, меѓу другите се Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, Агенцијата за електронски комуникации, Јавното обвинителство на Република Македонија, Државните патишта, Министерството за труд и социјална политика, Управата за јавни приходи, Народниот правобранител, Македонскиот народен театар, дополнително од институциите кои пак немаат побарано согласност од ресорното министерство и немаат внесено податоци во регистарот, се апелациониот суд, Врховниот суд, Водовод и канализација, МВР, Министерството за одбрана, Народната банка на Република Македонија. Државата за овој регистар потрошила 2 милиони евра, чија цел беше евидентирање на лицата вработени под државна капа. Податоците на ресорното министерство покажуваа дека добар дел од државните институции го бојкотирале овој регистар. ТВ-21 побара став од поголемиот дел институции, но повратен одговор добивме само од Министерството за труд и социјална политика и Управата за јавни приходи. Во регистарот за вработени во Министерството за труд и социјална политика се внесени само основни податоци за вработените: име, презиме, звање, работно место, работни задачи, согласно правилникот за систематизација на работни места, во тек е внесување и на другите податоци. Поради честите промени на директори на УЈП во изминатите две години, целокупната постапка за донесувањето на новите акти за внатрешна организација и за систематизација на УЈП е пролонгирана, поради што истите се стапени во важност од 1.1.2017 година, а конечното распоредување на вработените со издавање на нови решенија договори е завршено до јуни 2017 година. Министерот Манчевски пред два дена информираше дека постојат нееднакви систематизации, невнесени договори за вработување, недостаток и неажурирани податоци за вработените во јавната администрација. Поради овие недостатоци, Министерството до Државната изборна комисија во текот на вчерашниот ден достави податоци за вработените во јавниот сектор што не се внесени во регистарот на начин и постапка која што со закон е предвидена. Податоците се добиени како резултат на вкрстување на бази на податоци од повеќе институции. Бројот на административци беше една од најголемите мистерии во времето на владењето на ВМРО-ДПМНЕ. Најголемите критики беа упатувани за рамковните вработувања за близу 2000 лица кои земаа државна плата, а седат дома. Бројката од 130.000 вработени во државните и јавните институции лани ја објави ресорната министерка Марта Арсовска-Томовска. Сега тој број според регистарот не се совпаѓа со наодите на незиниот наследник Манчевски. Инаку во Македонија има 1302 државни институции, 918 институции имаат внесено податоци, 150 институции имаат одобрена систематизација од Министерството, но таа не е активна, односно немаат внесено податоци. 197 институции не побарале согласност за систематизација и за нив нема никакви податоци.